Забранат поблиската статива Аврамовски од блок од 1-0 за Вардар. Шести погодок за Аврамовски, без разлика што таа топка го погоди живиот зид. Зилјановски. Пановски. Овде има Новак, сега Жуниньо нема офсет затоа што тргнува од собствената половина. Аврамовски, чиста позиција, меч топка за Аврамовски, до него Ерера, Аврамовски 2-0. Седми погодок